Stadion. За Турска веднаш го знаете како пратеник, координатор беше, сте биле колеги, сега го знаете како министер. Кога беше подобар, како пратеник или како министер? Или не чинеш и како пратеник, не чини како министер? Не можам да кажам такво нешто. Прво да го поздравам вашиот гостин, министерот Тукаровски. И те поздравувам јас. Значи, навистина, тоа е интересен пример, каде што може да се направи една паралела, како е да си пратеник во опозиција и како да си министер. Значи, тоа се две различни позиции и различно гледиште на исти работи. Значи, од една страна си ги критикувал кога си бил пратеник, а сега од друга страна кажуваш дека не можат работите преку нек да се сменува. А се сеќавате некојаш Сугарски да дал забелешка на средството транспорт и врски? Па да, имаше многу забелешки поднос, да, критикувал поднос на измени и дополнувања, законски решенија. А сега ви се лути која ќе му запнете вие? Не, се лутам, соработувам. Соработувам со ним, не, никогаш не сум му се налутил. Да. Јас би сакала да поставам некое прашање. Да, повелете слободно. Затоа и ве вклучувам, да, како одговорен во таа комисија. Ви благодарам за можност, ако ми е дадовте. Вчера добивме едни измени и дополнувања на Законот за градење. По скратена постапка, но гледам дека вие не сте предлагач, односно Министерството, него сте дали можност вакви нешта да предлагаат колеги пратеници. И за што се работи? Јас мислам дека се сака на мала врата да се протурка нешто што после тоа би донесло хаос во процесот конкретно за ова што се работи. Што се предлага? Се предлага да можат слободно да се врши приклучок, односно вградување на опрема во градба за внатрешна гасоводна инсталација, значи без никакво одобрение за градба. Значи тоа е објект, инфраструктурна градба и сега преку овој закон се сака, значи да се врши на нелегален начин приклучок на гасоводна мрежа. Ваквите измени би донесле општ хаос во целокупниот систем, значи без одобрение. Секако, ќе се офајтат по големиот дел од компаниите, акционерски друштва, јавни предпријатија, кои што треба да вршат нели приклучок. И таа мислам дека е цел тама добро. Но не сме вакво нешто, колеги пратеници, да се протурка во парламентот. Ме интересира вашето мислење околу ова, па после би продолжила понатаму. Да, повелете, останете вие на линија. Повелете. Да. Значи, прво да ја поздравам. Долг временски период бевме и колеги во собранието. Сега е Лилјана председател на комисијата за транспорт и јас сум ресорен министер и мислам дека соработуваме и во дело на областа која што како комисија раководи таа и јас ресорен министер. Значи моментално работиме на техничко ниво на состаноци поврзани со законот за урбанистичко планирање. Мислам дека и оние закони кои што биле преку ресорното министерство, бидејќи други министерства работат со нејзината комисија, мислам досега на најкоректен начин било и од моја и од нејзина страна. Се надевам дека соработката наша која што со години е градена ќе продолжи во натамошниот период. Во делот на законот, значи вака се. Во делот на законот, Лиле, знаеш дека предлагач не е само владата и ресорното министерство, предлагачи може да бидат и 10.000 граѓани и пратеници. Ти мислам дека тоа најдобро го знаеш. Зошто? Затоа јас не можам правото на пратеници да им го земам за да предложат одредени измени на закон, без разлика дали се мали, големи, било како. Што се однесува до одговорот кој што би ти го дал е она што го кажа последното. Не за да се офајдува, туку олеснувањето на дел на тие приклучоци е за баш тие, баш и овој предлог мислам дека му е произлезен и од јавните предпријатија. На Куманово и на други кај што е газификацијата. И тоа би бил мојот одговор на ова твое прашање. Затоа што, како што го кажа и ти, кој би добил со таа работа и на кого се однесува, од она што сум јас информиран, бидејќи не сум јас пишувач на законот сега, туку тоа се пратеници, е заради таја и таја причина, заради олеснување, бидејќи значи одредени лобирање проблеми на од јавните предпријатија. Какво лобирање? Од тие кои што имаат интерес да направат таква измена. Значи зборуваме за јавни предпријатија, зборуваме за секој што единствената измена, тие пушта иницијативи до пратеници, до влада, до се. Проценка е на парламентот дали ќе се донеси таков закон, нема да се донеси. Почитуван министер, ако нема дозвола за градење, знаеме ние како се врши запишување или промена на инфраструктурен објект во катастар. Значи мора да има правен основ за запишување, мора да има одобрение за градба. Во моментов немаме одобрение на градба. Тоа ќе биде диво. Тоа све на диво ќе биде. Приклучувањето. Значи сакаме да го легализираме дивото приклучување на газ. Еве уште едно прашање.
Например, не дай Боже се случува хаварија. Има такви можности со, со оваквите приклучици. Кој ќе биде одговорен за ова? Министерството или овие двајца пратеници кои што го предлагаат, ги предлагаат овие измени? Значи, сериозна е работата. Ние опс хаос нема да имаме податоци за вклучени објекти во, на, на мрежата, на гасоводната мрежа, ако вака постапуваме, без да се издава одобрение за градење. Аха, за да се убрза постапката се прават според вас законски... Да, да, законски можности, законски, се озаконува легалното приклучување на гасоводна мрежа. Е, ваков закон добивме, ние измени дополнувања. Што не е во, возможно, ова обшт хаос нема да има понатаму, министерството нема да има никакви информации колку објекти се приклучиле на гасоводна, кои од нив се индустријски, кои се, например, детски градини. Така, така гасоводот не е баш нежна ситуација, знае да биде опасен, ако не. Па не е нежна ситуација, апсолутно. Добро, другото беше за, колку што знам, се интересирав, да, да, за, за интерес... законот за пространо планирање. Да, за урбанистичкото планирање, за ова кој што ние преговараме и договараме, нели, по долг временски период. Поднесени беа околу 235 амандмани. Прв пат од страната на позицијата има повеќе амандмани поднесено нас против опозицијата, што кажува дека на вистина имаме аномалии во законското решение. Преговараме, како што каза министерот, повеќе месеци околу тоа. Дел успеавме да се договориме и да направиме видоизмените амандмани. Но оно што е главното на кое што ние не можеме да се договориме, а тоа е можноста владата да може да донесува предлог на урбанистички план за подрачје и градби од државно значење. На тој начин сметаме дека процесот на децентрализација го нарушуваме и вршиме повторна централизација. За ова прашање не сме се уште, како да кажам, усогласени и ме интересира дали ќе има можност од Министерството за транспорт и врски да даде можност на локалните самоуправи да учествуваат во процесот на носење на урбанистички планови за проекти од државно значење. Веднаш ќе ви одговори, повелете. Значи, види, размислувањето тоа и неформално сме го разговарали многу пати на овие состаноци, да, технички кои што се организирани. Правам се да локалните самоуправи не бидат изземени. Еве во нашите размислувања кои што се, ова сме го разговарале, сега го разговараме и преку радиово и ќе го разговараме веројатно или од понеделник пак натаму. Да. Да, владата да постои, меѓутоа да најдеме вклученост, да има одредена согласност локалната самоуправа издаде. Мислам дека тука некаде треба да го бараме решението. Апсолутно, нашиот амандман е во таа насока, јас се надевам дека ќе. Јас види, еве најдиректно ти одговарам, значи сакам да го бараме решението, да носи владата ми согласно законот за влада, ги имаат и ингеренции, не само за урбанистички, за други работи, меѓутоа, еве, сум волен да ние седниме и се договориме како локалната самоуправа, било која, каде што ќе се носи таков урбанистички план од за корисна државата, да своето мислење го даде локалната самоуправа. Мораме да изнајдиме некоја формулација. Мислам дека тука решението треба да го бараме некаде. Ви благодарам, министер.